барвани чавки, които играят радикалка. Анастазов. Добре дошли в Семитли. За първи път ли сте тук? За трети път. Какво представяте? Весели гаврани, имаме мала хореография. Значи, ловджи, заек, пощо гавраните знаем дека се чисташи. Да, на природата. И имаме хореография слична на това. И имаме едно оро, што го играме кај нас се вика Гавра Грачи. Да, и поради тоа е така и направено. Имаме Зајак еден, Ловчи и веселите гаврани. Иначе групата ни се вика Зајко Кукурајко. При фолклорен ансамбл Вила Зора од Велес, Република Македонија. Вие правите ли сурва во Велес? Во Велес? Не, имаме и ние традиција, ја правиме. Само не вака организирано, како кај вас ще е. Каква е традицијата во Велес? Па истата работа, да, се маскираме, да. И на Василица имаме и така. Имате ли участие в други фестивали? Да, сме били исто во ваша държа, во Перник и кај нас во Прилеп, на Прилепскиот, на Струмичкиот и така. Моля вашите аплодисменти и да кажем добре дошли група Зајко Кукурајко и нека гарваните да прочистат злото от Симитли. Добре дошли!